На 29.11.2012 година во 18 часот и 15 минути на локалниот пат село Муртино према село Банско, во близина на рибниците, се случила сообраќајна незгода во која учествувале патничко моторно возило Volkswagen Golf, управувано од ТН, 38 годишен, од село Мокриево, и непознато лице пешак. Возечот на патничкото моторно возило Volkswagen Golf се движел по локалниот пат село Муртино во правец на село Банско и кога пристигнал во близина на рибниците, дошло до судир помеѓу возилото и непознатото машко лице пешак, за кој не е утврден правецот на неговото движење. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил пешакот, кој по укажана лекарска помош во медицинскиот центар во Струмица е упатен во ургентниот центар во Скопје. На пат за Скопје лицето им подлегнало на повредите. Телото на починатиот е пренесено во судска медицина во Скопје. Увид на лице место извршија увидна екипа од СВР Струмица, основен јавен обвинител и истражен судија. Секторот за внатрешни работи во Струмица превзема мерки за утврдување на идентитетот на лицето.